Дека Нела Витошевиќ е за прв пат кај нас во театарот и на големо задоволство на сите нас изрежира оваа представа според истоимениот филм „Едвард Раце Ножици“. Како што гледате, овде имаме релативно млада екипа. Тука некои од нас малку тука просекот го рушат, но и ние сме сите млади во душата. Така што имаме и принова, и нови, овај, актери, и гости актери. И можам сега само да кажам дека драматизацијата на делото, освен што е режисер, е исто така и на Нела Витошевиќ. Мислам, исто така, освен што е режисер, и драматизацијата ја напиша, заедно со една соработничка Ивана Ангеловска. Сценографијата е на Константин Трпеновски. Костимографија е нејзиниот, така, чест соработник Роза Трајчевска, а и наш, на нашиот театар. Композитор е Огнен Анастасовски. И актери во оваа представа се носечката улога Бојан Кирковски, потоа Наташа Петровиќ, Симона Спировска, Ненад Митевски, Ангела Димитрова, Емра Куртишова, Ана Левајковиќ Бошков, Катарина Илиевска Силјановска, Изабела Новотни, Ивана Павлаковиќ, Петар Стојанов, Никола Наковски и Исмет Шабановиќ. Поголемиот дел од нив се присутни тука. Така што, се разбира, изработката на прекрасни перики, костими, овај, и маски и така натаму, и реквизити. Јас сум прв пат тука во овој театар. Значи, ова е моја прва соработка со Театарот за деца и младенци и бев многу пријатно изненадена кога директорката ми се јави, ме покани да соработуваме, затоа што никогаш до сега не сум размислувала за еден тип на публика, да речеме, младинска публика, и тоа беше за мене многу интригантно, да кажеме, што е тој материјал кој што јас ќе го одберам, да речеме, да повлијае на некој начин како некаков, од една страна, образовен фактор во формирање на таа младинска публика, а од друга страна да биде нешто кое што, да кажеме, не само младинска, туку да може да го гледа и некоја повозрасна публика, меѓутоа и некоја помлада публика. Значи, како да направам, си го поставив прашањето, како да направам една представа која за целна група ќе има една поголема публика, да кажеме, а ќе ја опфати оваа младинска, да речеме, главниот таргет ќе биде таа младинска. И отидов дома, размислив малку неколку дена и се сетив на еден филм кој што мене ми е нонстоп буден како некаква инспирација за мојата работа како режисер. Тоа е филмот „Едвард Раце Ножици“, генерално и режисерот Тим Бартон, кој што е идеен творец на овој филм, има некакво веројатно влијание во формирање на мене како режисер, бидејќи сум го гледала од многу млади години. И ова е филм кој што управо датира од 1990 година и е некој филм кој што, да кажеме, сум го гледала многу, многу пати, додека јас сум била, да кажеме, помлада, а потоа сум правела некаков рефреш, па сум го гледала и неколку пати, да речеме, меѓутоа од друг аспект во постари години. И мислам дека е тоа добра идеја да пробам да го направам тој филм тука, бидејќи жанровски тој е еден вид на современа бајка, која што се занимава со третманот на различностите. Значи, филмот на некој начин го поставува прашањето колку е нашето општество зрело и колку сме ние зрели да прифатиме некој кој што е поинаков од нас, кој што зборува поинаку, се облекува поинаку. Значи, воопшто, кој е третманот на општеството? Самото тоа што ова е театар, а тоа е филм, има некаква дистанца, веќе се случува некаква дистанца. Карактерот е тој, значи, ние ја црпиме историјата најмногу од филмот, така да не пробувавме нешто многу да се дистанцираме, но сепак јас не сум холивудскиот колега. Така да нормално разликата е очигледна кога ќе. Но многу задржавме оној изглед, периката, лузните, се водевме по тоа како тој изгледа, да костимот е доста сличен, иако е различен, тој е уникатен. Да одиме подлабоко, да речеме, да се го задржавме контекстот на времето и местото, но мислам дека се обидовме. обидовме и успеавме во голема мера да изградиме ликови кои го зборуваат многу подлабоко за таа дискриминација со која што ние се соочуваме.